Во 31 катастарска општина сопствениците на парцели добиваат можност бесплатно да добијат имотен лист. Станува збор за катастарски општини со над 20% неутврдени права на сопственост, а предвидените катастарски општини се во надлежност на катастарските оделенија во Велес, Гостивар, Куманово, Македонски Брод, Свети Николе и Штип. Директорот на Агенцијата за катастар на недвижности Славче Трпески ги повика сите граѓани и правни лица кои поседуваат имот во катастарските општини да поднесат барање и потребната документација за бесплатно добивање на имотен лист. Стратешка цел на Агенцијата за катастар на недвижности е секоја катастарска парцела во Република Македонија да биде со утврдени права на сопственост. За реализација на оваа цел, во 2014 година се направија измени на Законот за катастар на недвижности, со кои се овозможи катастарот да изврши бесплатно запишување на правата на сопственост во катастарските општини, каде што процентот на утврдени права на сопственост е поголем од 20%, а въз основа на годишна програма донесена од Владата на Република Македонија. Бесплатно запишување право на сопственост согласно програмата, Агенцијата за катастар на недвижности ја спроведува од 2014 година. Во претходните три години, од вкупно 420.000 катастарски парцели, до 2016 година, 100.000 граѓани и правни лица бесплатно добиле право на сопственост. Вкупната заштеда на граѓаните и правните лица од досегашната реализација на овој проект по основ на геодетски елаборати изнесува 6,3 милиони евра.